Според податоците од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, на 29 јуни 2017 година околу 3 часот наутро, автобус со бугарски регистарски ознаки кој сообраќал на магистралниот пат А2 Крива Паланка – Куманово, запрел на бензинската пумпа Мак Петрол на обиколницата кај Крива Паланка, при што патниците, навивачи на спортскиот клуб Ботев од Пловдив, Република Бугарија, излегле од автобусот и испишале графити со навредливи содржини за Македонија на бензинската пумпа. Патниците од автобусот залепиле и неколку налепници со ознаки БГ, пошто заминале од местото на настанот и се упатиле кон Куманово, бидејќи транзитирале низ државата кон Република Албанија. Околу 4 часот биле запрени од страна на полицијата од полициска станица Куманово на автопатот А2 пред влезот на Куманово. Направен е претрес на автобусот, при што кај четири лица е пронајден доказен материјал, информираат од МВР. Патниците одбиле да бидат приведени и го блокирале магистралниот пат Куманово – Крива Паланка. Околу 7 часот и 45 минути блокадата била отстранета, а сообраќајот нормализиран, но полицијата не успеала да ги приведе лицата, туку ги изолирала покрај патот. Подоцна, бугарските навивачи на клубот Ботев, според МВР, се вратени во нивната матична држава. Според информациите од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, полицијата ќе превземе мерки по однос на вандалското однесување на дел од членовите на навивачката група на фудбалскиот клуб Ботев, а автобусот кој ги превезувал навивачите кој транзитирал низ Македонија на пат кон Тирана во Република Албанија бил вратен во Република Бугарија.